На почетокот на учебната година модната групација Ината од Кочани донираше 12.000 заштитни маски за учениците од основните и средните училишта во Кочани. Од менеджментот на Ината соопштија дека како општествено одговорна компанија на секој ученик подаруваат по 3 маски со порака сите да бидат одговорни и максимално да се придржуваат кон мерките за заштита и спречување на ширење на коронавирусот.